Од утре нашето подрачје ќе биде под влијание на циклонска активност и на серија од влажни воздушни бранови од Медитеранот. Времето ќе биде променливо облачно со повремени врнежи од дожд со променлив интензитет. На места ќе има услови за нестабилна облачност, проследена со појава на ретки грмежи и засилен ветер, особено во југоисточните делови на земјава, а на планините, особено во западните делови, врнежите ќе бидат од снег и ќе се формира нова снежна покривка. По обилни врнежи за сега се очекуваат среда во западните и во јужните делови на земјава, каде вкупната количина на воден талог ќе надминува над 30, а локално и над 40 литри на метар квадратен воден талог. Среда ќе дува умерен, на места повремено и засилен северен ветер и ќе предизвика опаѓање на дневната температура.